стапија на сила реципрочните царини на Трамп, вклучувајќи ја и огромната од 104% за Кина, но и за нас од 33%. Стравот и неизвестноста од рецесија ја зголемија паниката на берзите. Сите се во црвено. Американскиот SP 500 за 4 дена загуби над 5,8 трилиони долари, што е најголем пат од создавањето на индексот во 1950 година. Додека акциите на големите компании тонат и доларот губи од вредноста, Трамп се фали. Лидерите од многу земји ме молат за договор за тарифите. I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, sir, make a deal. I'll do anything, sir. And then I'll see some rebel Republican, some guy that wants to grandstand, say, I think that Congress should take over negotiations. Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate. Congress takes over negotiating. Sell America fast because you're going to go busted. You don't. I just saw it today. A couple of your congressmen said, I think we should get involved in the negotiation of the tariffs. Oh, that's what I need. I need some guy telling me how to negotiate. I tell you, the happiest people in the world would be China. They wouldn't be paying 104%. I tell you, they'd be paying no percent. Пекинг вети дека ќе се бори против уцената на Трамп. Преку ноќ кинезите се предомислија и наместо 34 воведуваат 84% царина за увоз на американски производи. Американската страна се уште наметнува екстремен притисок врз Кина со воведување тарифи неселективно. Кина цврсто се спротивставува и никогаш нема да прифати такво арогантно и силеџиско однесување. Ако САД навистина сакаат да го решат проблемот преку диалог и преговори, треба да покажат став на еднаквост, почит и реципроцитет. Ако САД не ги почитуваат интересите на двете земји и меѓународната заедница инсистираат на трговска војна, Кина дефинитивно ќе возврати. Одговор на царините на Трамп подготви и Европската унија. Со 25% ќе ги царинат американските земјоделски индустријски производи, како бадеми, сок од портокал, живина, соја, челик, алуминиум, тутун и јахти. Вискито е тргнато од листата, откако Трамп се закани дека ќе воведе контрацарина од 200% за европскиот алкохол. Првиот сет тарифи ќе стапи на сила од 15 април, вториот каде спаѓаат челикот, месото, белото чоколадо и полиетиленот од 16 мај. Тарифата од 25% за бадемите и сојата би стапила на сила на 1 декември. Економистите во САД предупредија дека товарот од трговската војна ќе го сносат американците. Во следните 6 месеци очекуваат се да им поскапи. За 37% облеката, 30% компјутерските делови и видеоигри, 27% телефоните, се до телевизорите и медицинската опрема. Според анализата, американските потрошувачи во просек ќе плаќаат по $2100 годишно повеќе поради тарифите на нивниот претседател. А апетитите на Трамп не застануваат. Најави дека многу скоро ќе воведе царини и за фармацевските производи. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.